Вандали повторно им се спуштија на спортските терени во Штип. Овој пат настрада повеќенаменското игралиште во населбата Автокоманда. Несовесни таму ноќеска уништувале сѐ што ќе им дојдело на рака. Летниковецот таму што е во наша позадина беа даските испокршени, тоа го саниравме. Мрежата која беше скината пред два-три месеца ја појачавме со подебела мрежа, за да немаме проблеми во иднина. И тоа не помогна. Еве, повторно имаме прекин на повеќе места од жицата, испокината жицата и корпите за отпадоци се превртени. Потоа клупите и шарани клупите. Она што ноќеска се уништувало, општината по кој знае кој пат денеска го санираше. Еве, со помош на јавното претпријатие ИСАР и територијалната противпожарна единица Штип, ние ќе го санираме овој квар што е направен овде денес. Меѓутоа, сметам дека и оставаме на нивна свест и совест да не продолжат со вакви вандализми на спортските терени. Освен од општината, однесувањето на несовесните го осудија и граѓаните. Тоа се хулигани. Не личи. Тоа е направено што во навечер, летно време играат младите, играат, собираат се тука дури кое време играат, рекреација има, една занимација, ама на кои луѓе? Што да прават? Што се направи, сѐ е убаво, тоа никој да не уништуваме. Инаку, спортскиот терен во оваа населба веќе неколку пати е мета на несовесни. Пред само неколку месеци поставените клупи беа уништени, а беа украдени и обрачите од кошовите.